Штипјанец од Драган Гилев ќе ги продава своите ликовни дела на изложба во Штипскиот Безистин, а средствата ќе бидат наменети за хуманитарното здружение Доктор Симон Василев. Со овој хуманитарен настан, утре во 19 часот ќе започне Штипското културно лито. Гилев е штипјанец кој повеќе од 15 години живее во Базел, Швајцарија. Неговото хоби кое му е голема љубов и чиста уметност, секојдневно го прикажува на социјалните мрежи, а утре заинтересираната публика ќе може сликите да ги види во неговиот роден град, но и да ги има во своите домови. Изложбата на Драган Гелев, кое што е на самиот почеток на Штипско културно лето и ќе се реализира во 19 часот во Уметничката галерија Безистен, е донаторска практично. Сите слики ќе бидат понудени на продажба, а средствата од продадените слики ќе бидат донирани во фондацијата на доктор Симеон Василев. Тоа заедно со Општина Штип, така се одлучи и градоначалникот и уметникот да ве помогнеме на некој начин. Хуманитарното здружение доктор Симеон Василев со работа започна во февруари минатата година. Формирано е во чест на доктор Симеон Василев, кој почина во декември 2021 на 35 годишна возраст. Беше одличен хирург во клиничката болница во Штип, помагајќи на сите во најразлични ситуации, со што остави пример кој треба да се следи. Иницијативата за здружението е на неговата сопруга доктор Мирела Василева и блиски пријатели и роднини.